Владата ја разгледува можноста за воведување втора смена во јавните установи за деца, односно во градинките во Република Македонија. За таа цел, на вчерашната 23-та седница, владата го задолжила Министерството за труд и социјална политика да ја информира јавноста и од сите засегнати страни да побара мислење за потребата од двосменско работење на градинките. На дневен ред на седницата, како што стои во соопштението на владата, била дискутирана и информацијата за текот и прогресот на отварање на центрите за ран детски развој во соработка со УНИЦЕФ во Република Македонија. Притоа, Министерството за труд и социјална политика е задолжено на секои 6 месеци да ја информира владата за прогресот на активностите, и тоа за формирани центри за ран детски развој, број на деца кои ќе бидат опфатени во центрите за ран детски развој и број на воспитувачи кои ќе бидат вработени во центрите, доколку избраните општини имаат доволно средства во сопствениот буџет за покривање на функционирањето на центрите за ран детски развој.